Владата донесе одлука за ограничување на трговските маржи, потврди денес во Штип премиерот Христијан Мицковски. Од Штип Мицковски ја повтори и пораката до европските челници. Оваа одлука на Министерството за економија и труд е веќе помината на владина седница. Ќе имаме вакви акции кои што ќе траат по месец, месец и половина, два месеца, во која што бруто профитот ќе биде ограничен, односно до ниво до 10%, за да не ни се случуваат удари по стандардот на граѓаните. Мојата порака до луѓето во Брисел е јасна. Ако навистина сакате да бидеме дел од европското семејство, тогаш има начин. Ако има желба, има и начин. Повеќе ултиматуми немаме намера да прифаќаме. Барем јас додека ја водам македонската влада. Ултиматуми нема да прифаќам, ниту има цена која што може да ме убеди да прифатам ултиматум. Сакам овие граѓани и мојата татковина да бидат дел од тоа семејство врз основа на мерит системот, а не врз основа на дополнителни национални срамови и идентитетски отстапки. Тоа нема да го дозволиме.